Стефанија, кажи ми како си задоволна од конкурсот и од освоената прва награда? Крајно многу сум задоволна и дека ќе го имам фустанот што ми е замислен за својата матурска. Задоволна сум од конкурсот затоа што помага кај помладите да се развие таа креативност, да ги поттикне помладите и да стигнат до некој степен да бидат поврзани со тој моден дизајн и во таа бранша да навлезат. Така, откако виде дека е објавено дека Елена Лука ќе одржува конкурс за матуранти и полуматуранти, зошто во тој момент ти реши да се пријавиш на конкурсот? Повеќе поради пријателките, морам да кажам тоа, затоа што јас бев малце несигурна во себе, ама тие ме поттикнаа да се пријавам, дека го имам тој талент и доста пофалби од нив. Така, дали во иднина планираш да продолжиш со моден дизајн? Па, можеби ќе продолжам, ама повеќе сум фокусирана на веб дизајнот, што планирам да продолжам со графички дизајн факултет, па да навлезам во таа бранша, ама на секој на различен пат го носи. Како си задоволна ти сама од моделите на Елена Лука? Дали знаеш, ете, во некое време да го посетиш и да ги видиш моделите кои што излегуваат новите? Јас моделите на Елена Лука ги следам доста време и мислам дека се екстравагантни парчиња на облека и дека се one of a kind. Се решив јас да се пријавам на конкурсот Елена Лука, бидејќи од секој пат сакав да цртам и имав желба да правам фустани што не се само најнеобични, сакав нешто повеќе од да не е обично. Така, преубава ви беше креацијата, кажете ми од каде ви беше инспирацијата? Инспирацијата ми беше од повеќе дизајнери, што не се од овде, од повеќе држави, и од нив повеќе така видов што имаат убави модели и инспирации, да. Така, дали би се пријавиле и наредната година доколку Елена Лука Да, секогаш одржува. Така, и дали можеби би продолжиле да се запишете дизајн? Да, секогаш. Голема благодарност на Елена Лука. Јас сум многу задоволна што добиев прва награда. Не ми се веруваше дека ќе добием прва награда и многу сум задоволна од ова што добиев оваа награда. Дали можеби веќе ја замислуваш твојата креација за полуматурската? Да, веќе ја замислувам и веќе ја знам.